завршиме ние првин да направиме вовед и сите ќе добијат после можност да кажат. Сите од еден до последен. Ве молам, господи. Определи. Само еден единствен ден се определува меѓу изложувањето и јавната презентација, додека за планот на Дебар Маало се определени седум дена. Точно. Седум дена. Само малце, ќе може ли вака, се извинувам, ја, госпоѓа. Ќе може ли малце да продолжат? Да довршиме, сите ќе имате можност да кажете. Од прво до последно. Прво, многу е нечовечки од ваша страна што ни викате обезбедување. Значи, ве молам, не дозволувате. Ти не можеш така да кажеш, значи ние Не се слушате. Седи таму и некој од себе. Полека, така. Има ред тука. Тука има ред. Седи, повели таму, да некој сега тоа е да има. Повели таму седи. Седи си таму и уживај. Господине, повели седи. Ако ви е целта да прекинете јавната анкета, тоа е друго. Немојте да ме молите, јас ве молам пола сат, вие игнорирате. Еве, повели, еве, сега градоначалник повели. Полека, тишина, ве молам, размислувајќи во глава. Вие вршите дискриминација. Знаете што е дискриминација? Уставното начело на еднаквост на граѓаните. Кажете ни ја процедурата, пошто ние не ја знаеме. Ве молам, еве, јас како градоначалник не ја знам процедурата, вие кажете. Ве прашавте, ве барав, вие викате ме прашувате. Еве, јас молчам. Јас молчам. Ајде го давам. Кршење на уставното начело на еднаквост на граѓаните пред устав и закон. Не можете во понеделник Дебар Маало планот да го објавите на вашата веб страна на 20-ти, да имаат дебармалци време, истата, сосема истата јавна повторена презентација. Не може да дискриминирате. Ако нив им дадете распон од 7 дена од објавување на вашето решение на веб страната, од кога се смета за валидно, до одржување на јавната расправа, тогаш истиот рок треба и нам да ни го дадете. А сега напуштаме со седницата и оваа седница не смее да се одржи. Не смее, одговарате кривично. Јас ве опоменувам дека одговарате за злоупотреба на службена должност. Сите. И да си го поправите планот согласно, да нема под минимум стандарди за изготвување. Еве, јас сум бил во секоја општина присутен. Јас се прашувам, што ви значи вас нашата волја? Ништо не ви значи, очигледно. Зашто си терате како што сте вам намислили? Ама што терам, нај сега да Не, не, не. Абе, вие имате различен правен статус за граѓаните предвидено, дали се разбирате? Сега вака, да ве Не можете да кажете дека вие во исти правен статус. Ама вие Ова што ќе му правите хотел, со ово што ќе му правите градба. Ама Кажано ви е, градоначалнику, во петицијата да се врати планот на старо. Ако ви треба таму нешто инфраструктура, добиете си и тоа. Вие хотели, па хотели. Не може.